Иницијативата за изградба и развој на идниот ски центар Царев врв на Осаговските планини добива национално значење, а со поддршка од државата во наредниот период ќе се преземат активности за изработка на мастер план. Во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство е потпишан меморандум за соработка меѓу општините од регионот и центрите за развој од Источниот и Североисточниот плански регион. Активностите се во рамки на најавата од пред две години дека проектот ќе биде дел од владиниот интервентен план за инвестиции за периодот до 2027 година. Се потпиша меморандумот за соработка помеѓу општините Кочани, Пробиштип, Македонска Каменица, општина Крива Паланка, општина Кратово, Центарот за развој на Источен и Североисточен плански регион и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, бидејќи од претходно беа направени и иницијативи од страна на министерот Љупчо Николовски, кои што Центарот за развој на Источен плански регион го внесе во програмата да биде корисник од програмата за рурален развој и од истата таа програма ќе биде поддржана изработката на физибилити студија со решенија за патно поврзување, со сето она што е потребно како документација да биде изработено и дополнително во нивниот договор за ортофото снимање ќе биде целиот Осоговски масив сниман, за да ние продолжиме со процесот на изработка на мастер план, урбанистички план за развој на ски центарот Царев врв, кој што ќе биде од државен интерес и ќе биде одговорен за урбанистичкиот план, ќе биде Министерството за транспорт и врски, кој што финално ќе го усвојува владата на државата. По завршувањето на постапката за јавна набавка, физибилити студијата треба да биде готова во период од 6 месеци. Резултатите од неа ќе бидат транспарентни и јавно објавени. При тоа ќе се спроведе и процес на јавни консултации за да бидат информирани сите вклучени страни во изработката на мастер планот за ски центарот.